Брезово се наоѓа во групата населени места што се во непосредна близина на изворите на Црна река, втора по големина река во Македонија. Лежи во карпесто подножје на планината Љубен, што изобилува со варовник камен надалеку познат за производство на вар и со надморска височина од 900 метри. Најстарите пишени документи за селото Брезово потекнуваат од времето на отоманското владеење на Балканот. Тоа се така наречените пописни книги, од кои се дознава дека во 1468 година во селото живееле 35 семејства и близу 200 жители. Иако првите пишени документи потекнуваат од времето на Отоманската империја, во селото Брезово се наоѓаат и остатоци од градби и од пред тој период. Секако дека битисувањето на ова демихизарско село е поврзано и со безброј пишени сведоштва и од поново време. Настаните пред, за време и по Илинденското востание од 1903 година нераскинливо се поврзани со историјата за Брезово. Од бурните настани произлегле многу песни кои денес влегуваат во македонската ризница на народното творештво. Ова село е отпеено со високо чувство на патриотизам и вековна желба за слобода. Историјата преку кажан збор се пренесува од колено на колено, од генерација на генерација. За ова село се врзува и познатата народна песна «Оган го гори Брезово Македонио», посветена и испејана од народот за илинденците, за познатиот војвода Јордан Пиперката, роден во селото Козица, учесник во Лиденската епопеја, современик на Гоце Делчев. Дел од историјата на ова демихизарско село е испејана и во песната «Слушам кај шумат шумите», посветена на илинденецот Костадин Војводата Капитанот, кој потекнува од ова село. Во Брезово се родени револуционерите Сотир Христов, Никола Врба, а селаните од Брезово својот револуционерен дух го имаат искажено и во народно-освободителната борба. Планинското село Брезово има голем атар кој зафаќа простор од 20 км квадратни, на овој простор превладуваат главно пасишта со површина од 1200 хектари, обработливо земјиште има околу 440 хектари, шумите зафаќаат 316 хектари. Во минатото во ова село било развиено сточарството, а за нечистото заземало значаен дел од активноста на местото население и биле застапени речиси сите занаети како што се ѕидарството, шивачкиот занает, столарскиот занает, самарџискиот, пекарскиот и други. Иако денешното село Брезово ја дели судбината со другите села во демихисарскиот регион, сепак Брезово ќе остане натаму да живее затоа што тоа го заслужува неговите предци, неговите револуционери, а пред се за тоа и натаму да биде дел од историјата, ќе се погрижат неговите некогашни и сегашни жители каде и да се наоѓаат тие.